Почитувани гледачи, добре ни дојдовте во уште една епизода на 180 степени. Денеска руска салата по трет пат. Трета среќа, нови надпреварувачи. Здраво на сите. Како сте ви денеска? Емилија, Ана, Сара, Магдалена, Снежана и Лидија ќе ја водат најголемата кулинарска битка досега видена на темата руска салата. Дали знаете руската салата од каде ни доаѓа? Поточно? Од Русија. Па, каде ако не од Русија, и тоа ја склопил еден белгиец или белгијанец, не знам како е литературно, меѓутоа шефот Оливие, сите сме му благодарни што ни оставил такво едно наследство, таков еден концепт кој што ни дава само насока, а ние ќе одбереме нашата најдобра варијанта. Генерално во Македонија, таа што ни е од домаќината руска салата, има во неа компир, морков, шунка, кашкавал, кисели краставички и нормално најбитната компонента, грашок да не забораваме, и најбитната компонента мајонезот. Или во 1920 кој што го викале тајниот сос. Ќе добиете насоки околу тоа како да направите супер домашен мајонез. Вечерва со нас е и еден од нашите многу драги колеги, Сашо Глигоровски, ќе биде вашиот ментор кој што може да го користите за било какво техничко прашање. Дали сте спремни? Да. Накратко да најавам кој ни се суди оваа вечер и почнуваме. Денеска со нас, како и досега, најстрогиот, само што вечерва мислам дека е расположен, Златко Таневски. Голем аплауз ве молам. Човекот кој што ја има вината што ја се бавам со оваа професија е еден од луѓето што ми инспирираше да се бавам со кулинарството, Сашо Глигоровски тате. Аплауз. Собственик на кафана Рустикана во Скопје, да не ја помешате со Рустикана, неговата е кај Катастар. Се надеваме дека најдобрата руска салата ќе влезе на регуларното мени и во време на зимскиот период ќе може да ја дегустираме на мезе понудата. Договорени сме да почнеме, ќе ви дадеме некои насоки како ние би направиле совршен мајонез и кој би бил идеалниот сооднос за најквалитетната руска. Да почнеме. Не знам што ќе готвиме сега следнава емисија. Не сакам да очекувам ништо, затоа што секогаш сакам да се изненадам. И се изненадувам уште од првата емисија, верувам дека ќе се изненадувам и сега вторава емисија. Се надевам дека ќе почнеме со изработување со приготвување на работи кои што се не секојдневни за нашето поднебје. Јас лично ја сакам индиската кујна, сакам италијанската кујна. Зависи од расположение, сакам да јадам зачинато, сакам да јадам помалку зачинато. Се надевам дека ќе го имаме и тоа во следните емисии за подготовка. Видете, сега ќе ви кажам. Сега гледаш како додам словно поише и се го врзува. Гледаш, види колку шприцам, гледај. Ова имаше, например, до сега имам додаено 100-150 мл. И сега, кога ќе се врзе више, за не стане премногу густ. Сега, ако продолжам уште агресивно да го мешам, ќе стане многу густ. Сега, нежно го мешам, ева, гледате. Сега, буквално више, не мора да користам многу сила, зашто сум ја завршил работата. И сега можам вага да си додам и полека, да си го балансирам мајонезчето, за да не го направам прегуст. Колку до сега помина, некои си 3-4 минути? Тоа е науката, значи штом се врзе, штом се направат рибоните, после можете да си додавате евака по полека, да, за не стане, зашто може да стане премногу густ, буквално како пача, како пач. Ако многу се мати, станува по-густо? Да, ако се мати, сега ми е добра оваа структура за салата. Поплатно па се тремати. Така е, браво.
Значи погуст да биде златава, сака малку да биде погуст, да не биде течен. Погуста. Оваа густина е идеална за руска, за може да ви... Ево, овде имам сосема доволно за една порција руска и поише од тоа. Не разбираш? Поише од тоа е околу 200 мл зетин. Полека е. Океј, идеален Као майонез. пудинг некоја густина. Совршено за руска. Да, Значи, да. за да стои руската, можете вие полесен да... Сега, сега иде за чинување и дегустација. Може и да користите и оцет. Не мора лимон. стави. Може и оцет. Јас обожавам лимон и не ставам оцет. Биберче ставаш? Но може и бибер. Со што не. Значи, нема да ви замериме. Мајонез, окей. Сега, значи, слободно пробувате и балансирате на лимон, на сол, у оваа фаза. Да, сега слободно. Се и водичка ставиме малце, ништо не смета. Гледате, битно оваа густина е да можете у калап да ставите руската. Имав посебно огромна трема првиот пат кога дојдовме како на разговор. На претходната емисија беше малку подобро, а за ова се надевам дека тремата сосема ќе ја снема. Па тоа ќе влијае на мојот перформанс да бидам подобра. На прерувачи, видовте дека за мајонез е потребно речиси 4 минути максимум. Имате доволно време, би ви порачал без паника, фокусирано, чисто, организирано, крајот го краси делото. Дали сме спремни? Вашите 35 минути почнуваат сега! За денешнава емисија сум во мисла и во големо очекување што денеска ќе биде намени за спремање. Многу сум возбудена и среќна поради моето учество во вторава емисија. Едва чекам да видам што ќе спремиме. Преверувачи, како се снаоѓате? Супер, Никој не почнува со мајонезот. интересно. Сите активно се сецкањето. Мислиш дека ќе имаш време да ги свариш тие парчиња? Оптимист. Прифатливо. Па 30 минути мислам дека за това Дојдовме во некоја од понатамошните емисии, би ви замерил за ова лушпите и останатите состојки на исто место. Како се снаоѓате тука? Имате доволно време да повнимавате на коцките на зеленчукот. Сакам убави коцки, убав мозаик на крај бурската салата. За оваа втора емисија претпоставував дека ќе се готви некоја од, мислам, нашата национална салата и мислам дека времето како минатата емисија така ќе биде исто од домето на минатата емисија. И ја би сакала риба, да има на менито риба. Не, за сега мислам дека сме добри. Да, фаворит. Жане, ти зеленчукот со яйцата, паметно. За сецкањето добивте обука од Гоце, така, како се користи ножот. Сакам да ве гледам во текме во твењето, да се помене низ масат ножот, да ви биде секогаш оштар, за да исечете
убаво мора да биде ножот секогаш оштар за убава коцка, чиста коцка да биде руската. И гледате да биде величината на коцката од прилика како грашокот, окей? Али можете вие слободно да си даете и свој печат, некој од зеленчуците да биде и покрупно исецкан и така. Ќе оставаме на вашата замисла, вашата идеја. Денеска очекувам дека ќе готвиме повторно некој македонски специјалитет и многу се радам на тоа затоа што многу сакам македонската кујна. Пребогата е со вкусови, едноставна е и буди топлина во срцето. Еве сега ми дојде една идеја, ќе споделам со вас. Ова што во моментов се случува, што врие, така, тука имате и морков, и компир, и грашокот ќе овриете во истата вода, на крај ќе добиеме еден бујон, што ќе ги има вкусовите на руската. Една лажица од тој бујон, така, може да се редуцира, да се стави во самата салата. Маце, ете една идеја чисто така, мене ми текна сега у моментот, па и да споделам со вас. Ете така, супата ќе се вика супа ала руска салата. Шефе, од вака од кај тебе од фамилија, кој прави најдобра руска? Кој бил од секогаш познат по најдобрата руска? Мајка ми, нормално. Мајка ти? Мама, да. Не надмашена е уште, така? Па кој ќе направи жена ми прв пат, може и она ќе биде болje, нормално. Да, Домаше мајонез и домаше мајонез. не за мене, така е. Така. Со тоа што треба две работи со јајцата бидат свежи, зашто најголем преносител на салмонела е јајце. Јајцето препорачува да се измие секојаш пред да се прави. Така е. Особено би требало се внимава ако се користат овие непастеризирани селски јајца, тогаш е најдобро и јајцето да се донесе на безбедна температура, значи мајонезот да се прави на пареа. Или може мајонез и од варени јајца да се да се направи. Има сега ново со варени јајца, ама за нив треба блендер, ручно вака. Да, рачно не. Ставете си ги крпите доле како подлога за вашите садови во кои што ќе оправите мајонезот. Или како сакате, како ви е згодно. Користете си ја вашата крпа и нож треба стално да ви се при рака. Чак ти помогна малце вака нешто. Крпата кај е. Може да ја намокриш, али и не мора. Стави си вака, ето, стави се тука. Ајде да видиме. А? Добро, може и така, да. Може и така. Да не мора едната рака да користиш да го држиш, знаеш, за да може да си ставаш по-малку зејт. Така. По-малку зејт, така. По-малку зејт на почеток, така. Релаксирано, имаме време. Да се проверува како е варено. Ако се врти, варено. Ако е свежо, Па види, генерално ќе се, да, елузија туше не ти е врзана, штом ти се врза мајонезот можеш. Меѓутоа, вака на пола пат да оставиш би било грешка, зашто ќе се раздвои, после пак мораш од почеток. Некоја си статистика кажала дека на секој 20.000 јајце има салмонела. ја мислам и повеќе. Али, ако се замислиме кај нас во маркетите, за жал, јајцата се надвор од фрижидери, што е голем проблем, особено, мислам, голем проблем и целата година, бидејќи во маркетите температурата е, речи си, секогаш иста. Така да јас тоа би ви кажала е напел, јајцата да се чуваат на безбедна температура до 4 степени, бидејќи во тие пакети секогаш има по едно скршено јајце. И тоа скршено јајце работи. Така. И кроз контаминација многу лесно може да случи. Тука си негде лиде, полека. Гудена. Очекувам оваа емисија да повторно да биде некое предјадење или некое јадење кој што брзо се прави, а сепак може да се внесе нешто, некој личен печат, па, например, некој ќофтенца, да речеме. Ето, паша ќофта или нешто такво.
Ево уште една идеја. Што би ја усовршило следната руска салата. Може ли ќе имаме некој друг предизвик? Зеленчуците да ги варите во веќе готов бујон. Ќе им даде многу повеќе вкус. Значи, може да ги вариме во зеленчуков бујон, во пилешки бујон, може да се варат во сокот морков. Може да се варат во сокот од грашок и нема баш да добиеме некој сок. Водички или 20 минути. Ево, Лиде, фатем. Повели. Сега додавај повеќе, ама гледај стално да правиш кружни движења, да поминуваш низ целата смеса, окей? Иначе фатем ти е више мајонезот. Што повеќе масло додаваш, што по-густ ќе стане. Да, ќе видиш. Сега само и безгуснува. Тоа е гледа супер, ема браво. Така е, грашокот може и на пареа. Сега е сезона на грашок. Свежиот грашак е за 2-3 минути готов. Добри ногти, само пази да останат читави до крај на серијалот. Чекам само да кажеш. Ама како и да е, тоа е ваш избор, ние не ви се мешаме, али секако дека не ви помага сега за сега. Оставам сами да се заклучите. Дали може јас да искористам вака овие звуци убави на мешање на домашен мајонез, да ги поздравиме нашите спонзори, мислам дека е време. Да ги поздравиме президент. Да ја поздравиме Халсбанка. Да не заборавиме Братство напредно уметничко дело кое што ќе биде долго време во кулинарското училиште како спомен 180 степени на вашите тенџериња и садови за готвење. Да не ги заборавиме винарија Камник, која што ви спрема многу изненадувања во следните епизоди. Компанијата Фортис е тука секогаш со нас. Перутнина. И на крај да им се благодариме и на Витаминка. Витаминка, супер сенф. Мислам дека мајонезот голем дел се должи и на сенфот, квалитетот и вкусот. И на крај Мак Петров ја направи оваа емисија возможна и Мак Петров ќе ви го смени животот за 180 степени. За денешната емисија искрено не знам што ќе се готви. Како претпоставувам дека ќе е пак нешто од балканската кујна, но немам идеја што би било. Но се надевам дека ќе биде нешто што ми е познато како се прави и дека секи помине во најдобар ред. Средината паѓа. Супер, добар тренинг е мајонезов, а? Да. Прво мора да се изгуби калорија, па да се надокнади со самата руска. Прашање може? Кога знаеме дека треба да спориме? Колку време има? Штом почува да стана многу густ. Тука имаш уште меше и сега можеш веќе ти е скоро фатен мајонезот, може да си додаваш повеќе зејтин. И штом стана многу густ полека мешаш, а додаваш поише масло, на по-нежни движења правиш, да не го сгустнеш многу. Добар? Кисело си добро. Жане, руска правиш дома? Не? Ама? Нема. А, така. Добро, ќе се напие за нова година. За нова година мора, а? Да се направи една руска, така? Таман. Не го меши. Има време, полека сега малце по-агресивно уште, да ти се врзе убаво, така, не е врзано уште, не брзе, тоа е единствената грешка што може со мајонез да направите. На почеток да ставите пребрзо масло, а се уште не е врзана еволзијата. И после малце вода секогаш помага. Ќе напуниме нова водичка, грашокот да го пребрзо. Така, сега по-агресивно. И по една капка додаде вака на почеток.
Не, Ovo se teš, така е, па тоа е. Баш ми е мило што ти излеземе и со некоја научена техника од оваа епизода. И дома кој ќе кажат, абе немаме мајонез. Кој да нема мајонез? Имаме јајце, имаме. Масло си има, речи си, секојаш по дома. Сенф и да немате, пак ќе се врзи без сенф, да знаете. Малку треба само повеќе напор. Добра си, ќе го врзеш, да. Ете, гледаш како сгуснува. Гледаш? Ете го, врза скоро. И се малце, ти видиш, ќе осетиш сгуснување, после можеш да додаваш поише. Ајде. Ете. Да запазиме само Сол стави? да се оводи Димове на тоа, на крај се молам, значи, убаво пробај го. Центарот исто паќе го со жицата, целата површина, центарот на пенирчето. Така. Малце смени некојаш од лево на десно, од десно лево. Сега можеш слободно и вака, гледаш? Да, веќе Сега можеш, види колку, гледаш, оп и ќе си го пие тоа. Така. Додавај сега поише слободно, па пак мешај. Пауза, па пак мешај. Размисли како ќе декорираш, у кој тањирче. Супер, Марте, браво. Мајонезот е добар. Што дали е доволно, да видиме? Дали ти е доволно мајонез? Па според мене доволно е, да. Според мене доволно, само пробај и никогаш не меше се заедно додека е топло, реков. Гледа да не додаш многу вода. И цели ги зеленчуците. Мислам дека уште треба, мајонезот уште треба да уште. Видиме. Кај ти е жицата? За перење? Одма ќе ја спасиме работата. Одма ја спасуваме работата. И тоа, види како ја спасуваме. Види како ја спасуваме, зимаме специјален алат, види го. Охо, види со оваа колку иде полесно. Оваа жица е за 10 кила мајонез. Еве го, види го. Види го, опа. Перфектен. Така, ќе направиш веројатно некоја порција која што мислам дека и ти било доволно мајонез ова. Ако сакаш ова, сигурно може уште зејтин да ти прими. Има уште капацитет за масло. Така, слободно додавај. Али ако мислиш дека ти е добар, не сакам добра, не сакам да... Види го. Супер. Што сакав да кажам? Значи, готвењето во некој аспект кажано е секако да извадиме водата, да додадеме вкус. Значи, исто така зеленчуците, гледате да бидат добро процедени. Така, што можеме некогаш да имате на ум? Можеме и да ги карамелизираме. Уште повеќе ќе истакнеме вкусовите. Шекерите ќе загорат, мислам ќе загорат, ќе се карамелизираат и ќе ни дадат една арома и вкус кој што се супериорни. Така да може и самата шумка малце да се ја подпечете, за да истакнете вкусовите. И нормално, со тако подпржување или подпекување ќе се извади вишок од вода. Ете една идеја, може да се стави некогаш, можете да направите руска со суп морков. Готово, сумје ќе се обади, уште кој е горе, ќе прецениш. Може да се направи со суп грашак. Веројатно, не сум се обидел, ама чисто да имаме на ум. Ќе видиме. Мислам дека е добар. Може уште малце да одгуснеш после, ама тоа при крај. Може да му додадеш масло уште малку при крај. колку време имаме? 7 минути. Секогаш оставете си 2 минути за раскревање на станиците. На крај кога ќе кажеме стоп, сите се повлекувате од станиците. Како се затекне станицата, по тоа сте оценувани. Дали се разбравме? Да. Благодарам. Да, малце сол фали, ливерче ќе. Па денеска очекувам дека времето отприлика ќе биде исто и ги послушав советите на судијата од минатата емисија, немам никаков накид на моите раца, немам како што треба, нели, етички да биде во кујната и драго ми е што научив прилично многу совети од века. 5 минути.
Треба пополека да почнувате да размислувате на сервирањето. Да имате тањери. Убаво да не го представите таму. Вече, сецка јајцата поточи. Процеете ги убаво зеленчуците, па и запржете ги пред ова, нека испари вишок од вода. Не е лоша идеја, се слага шефе. Да испари вишок од вода, само да не ви се направат каша при пржењето, внимавајте. Или при подпекување би рекле. Ја мислам добро, сисцеди е Сотирање на сувата, или убаво да сисцеди. И не мешате премногу агресивно, руската може да ви се скрши мајонезот, значи полека. Сепак мајонезот кој ќе одлежи во фрижидер бар неколку сати или преку ноќ, станува се постабилен. Пази. Што напред? Добар ти, не го мачи поише тоа се. Да не го прематиш. Че да видиме. Што напред тука, добро. Добро. Гледаш, можеш мало сте помалце зеленчук. Видиш и на ова, да додадеш масло, ќе се фатиме, разбираш? Па да. Потребно е минимално жолчка за да фати мајонез. Еве, направихме нови 50 грама. Еве, ти уште мајонез, види. Од она што беше остаток, оставам на тебе, не ти се мешам, само те прашувам. Ако ти мислиш дека е таа твојата руска, слободно сервирани и застани цврсто позади неа. Со комплетно приказна. Јас вака си ја сакам и тоа е тоа. Руската салата нема некои си многу строги правила. Како што каже и Сашо, руската во Полска, например, ставаат колбаси. Во Шпанија ставаат туна. У Хрватска не ставаат месо воопшто. Мислам дека исто и бугарите не ставаат месо. Не сум сигурен. Ставаат бугари. Можда нешто ставаат, да. Значи време е за рачистување на станици, сервирање и завршувајте. Доста е. Сега за сега се судиите супер. Добро не водат низ процесот на готвење. Очекувам дека ќе биде уште подобро во следните емисии, дека ќе научиме доста од нив, затоа што се, колку што знам, се баш ризници на знаење. Им благодарам. Идеме уште минута. Уште минута, уште една минутка. Набрзо почуваме со одбројување, расчистувајте станици. Колега Злате, инспекција на организираност, ја молам вака. Да видиме. Искрено следам ситуација што таму, ама не ме радува премногу. Нешто ни се уморни втората група, секојаш ни е поуморна. А времето Намалете е малце овде да не гори. последни 30 Слободно, секунди. маслото е више врело. Опа, добро е. Значи, штом ви е врело вака, маслото, Не. константно го вртите. Слободно. Ова како и да се Јајцата може. викова ќофте од... Јајцата трни ги за значи можеш. Ова е само компир, а? Нешто жолчки. Рушти или рости. Јајцето ти е распаднато и е тоа. Компиров рости. Ова многу сакаат и швајцарци, и јастрици, али не е лоша идеја, ми се допаѓа. Само внимавај, зашто маслото ти беше преако, така да штом ти загрее вакова, ти е сигурно над 220, угаси го на 0 и од самата температура, оно ќе се запрže, гледаш, ова се фати. Ова го вртам со време, константно, и гледаш се потенки. Може да ги ставиш меѓу две пекарски хартии, за да ти бидат, знаеш, и само со пекарска да го завртиш. Чисто како идеја. Така, сега на кет стај го, више која ќе олади. Не се кире полека, така. Искористи го ова, само да видам. Земи калап, да, страните ќе му извадиш. Него и стално има на ум дали ќе биде готов компирот за 2 минути. Има големи шанси да е жив. И одиме 10, 9, 8, Жане, 8, 7, Магде, 6, не се љути што ти викам Магде, Магдалена, 5, Ема, се цимо со калап, 4, сервира одма, побрзо, сервира ти руската, 4, 3,
Ќе ви дам уште 5 секунди од мене. 4 3 Ајде, ма. 2 Ајмо, ема. Ајмо. Немој на петка, рековме, намали. 1 0 Стоп. Добро, можеме да почнеме. Бевте во мала трка со времето, така? Се надеваме дека нема се повтори тоа кога ќе влеземе во циклус на елиминација. Како и да е, повелете Магдалена, Сара, Снежана, пристапете. Прво, Магдалена, повели презентирање ја твојата руска салата. Повелете, кажав и првата епизода, ги сакам вкусовите живи, таквите кои што се од привелата, без многу комплицирање, меѓутоа многу богати. Ми се допаѓа сервирањето. Уиднина запамти можеш малце ротквицата со лимон да ја поминеш, бидејќи ако помине малку време, веднаш потемнува, чисто како идеја. Сакаше нешто да кажеш, ти упаднав? Не, ставив некои мои идеи, малце богати, па ќе кажете вие дали е во ред. Ти благодариме. Благодарам. Мајонез не правам прв пат, меѓутоа прв пат правам рачно, без миксер или блендер, што и да е. Ќерка ми обожава мајонез, па така си правиме дома, си јадеме, иако можеби не е најздрава варијанта за јадење, меѓутоа е вкусна. Задоволна сум од тоа што приготвив денеска, мислам дека испадна добро, ставив некој мој печат како и секогаш и судиите си го кажаа своето. Снежана, поведи. Ајде, тетка Снежа. Кажете ни според вас за вашата креација. Јас сум државам со домашно од фрунзевифова зеленчета бига, зашто е таа прикреативно. Така сека препасам без препарати, ключам и фамилијата моја со домашно. Имате ваш пластени, градина си имате своја? Јас имам свој, за мене. Столни. Дали син ти би бил задоволен со оваа руска салата? Дали вашиот син би бил задоволен со оваа руска салата? Што направивте вие? Бидејќи кажавте дека е готвач, нели колега наш? Ќе го прашаме. Да го Ќе опрашаме. Кога ќе видите, да си кажа. Важно. Алато. Благодариме, Жане. Прв пат правам домашен мајонез. Не сум љубител многу на мајонез. И не сум правила никогаш, значи. Добро што научив, шеф Филип ни презентираше како се прави. И мислам дека успешно го направив, така да и задоволна сум од мојата руска салата. Но требаше уште малку сол да ставам, но ете, мислам дека задоволна е, али излезе малку. Требаше посолена да биде. Ми искоментира комисијата дека не е доволно солта и малку формата се пушта на салатата што беше направено. Тоа, друго немаше ништо. Имав малку трема, но во иднина ќе исчезне скоро. Сара не е сега шефе. Добро, Така е, да, малце. Ке мене редоследно. Да. Јас секогаш се водам на тоа less is more и затоа и денес нека ќе добат и помала количина. Како less is more? Да, во архитектурата е многу познато тоа дека секогаш може помалку да Леси, го кучето леси или less is more? Yes. Yes, окей. Да, па затоа денес мислам сакам да го сервирам многу едноставно, затоа што обично барам кај нас дома. Моја руската салата оди заедно со многу други јадења, па затоа не сакам да биде како само обед, како делче од побракот. Така. Кога би го замислил. Секојаш порано кога се прави големи шведски маси, се правеше или голема змија од руска салата додадено со пршут и се вако. Али сега се смени работите малце.
Значи, руската салата е вкусна, значи дел од традиција наша, али се избегава да се спрема ради тоа што е малце ризична и не е термички стабилна за поготово на места кај што е топло и кај што е варно. Да не излезе во некој проблем. Благодарим. Од втората емисија сум релативно задоволна. Искрено прв пат правев домашен мајонез во животот, но до среќа имавме добар пример и луѓе што ни покажаа како се прави, па тоа ни беше од голема помош. Среќна сум што научив како се прави мајонез, ми го пофалија дека е добар, па затоа најверојатно и претерав. Но се на се, како за втора емисија сум задоволна. Мислам дека тремата веќе полека ме напушта се повеќе. Се надевам дека во наредните емисии ќе покажам уште повеќе што можам и што умеам. Во ред да пробаме, да видиме вкусот што ја каже. Јас кај, да. Јас слабо стојам со англискиот, па ми се слушна леси, оствари леси, може, значи во помалце е повеќе. Да режане, ја да пробувам како те режане што направи. Што е? На Магдалена мајонезот е најжолт, некако. Може да има Магдалена повели, имаш кари или некоја куркума во твојата руска, се чувствува? Ќе осетив лимон малце повеќе. Не е лошо, меѓутоа има и брашнаста текстура од компирот веројатно. Така малку имаш и компир поварен е малку компирот. Вкусна е руската, не можам да кажам лошо, меѓутоа сепак кари зачинот не е нешто традиционално. Треба да се користи во умерени количини да не се почувствува на вкусот, може да се изигра дали бојата. Генерално ми се допадна многу твоето сервирање, ти кажам искрено, едноставно, сезонски свежи состојки кои го истакнуваат, лимонот не е копароци горе. Јас би рекол супер работа, браво. Име носе копар. Само карито полека. Значи, кога правиш некои традиционални работи, можеш некогаш да го искористиш, меѓутоа никако да доминира. Вкусно избалансирано, добро вкусно. Али вкусна е, да, вкусна е, не можам да кажам лошо. Секоја чест. Со судиите се согласувам во врска со коментарот за карито дека не е наш зачин, апсолутно е така, меѓутоа сакам да дадам некој мој печат. Секогаш кога правам мајонез или кога приготвувам некој специјалитет друг, кога има вклучено мајонез, обично ставам и кари. Ми се допаѓа вкусот. Ставив малце и ремдана кора од лимон и ставив и малце копар, така сакав малце да го освежам и да бидејќи само по себе руската залата е тешка, мислам како да кажам, заради мајонезот е потешка и сакав малце да ја подкренам. Сара повели. Че мајонезот е добар, само премногу ти доминира мајонез него зеленчук. Че руската салата треба да се гледа и да биде видливо. А вака вкусна сервирањето најобично спрема мене. Тоа е тоа од мене. Да, балансот, твојот мајонез е можеби најдобар. Меѓутоа, мајонез го има премногу. Значи, многу е битен балансот, како што речи Сашо, се сложувам. И сервирањето битен е, боите на руската да се видат. Двојно помалце на мајонез би било одлично. Така.
убава замисла за сервирање, добро се, но не е солено. А без сол знаеме дека не е вкусно. Не знам дали ја пробавте пред да не донесете. И исто и кај вас има малку повеќе мајонез, па затоа и спласна. Мозаикот веќе го снема пребела. Нешто да Јас би рекол, некои од зеленчуците не беа баш доварени. Може би морков ја осетив малце така повеќе алденте. Крцкаше. Не ми сметаме, да мислам, морковот не е толку. Да, ама сепак руска сакам да се убаво сварено, да нема отпор многу, да не дава на лепце и да има идентитет. Генерално убава руско убаво сервирање. Киселост малце фали, цитрат малце на мајонезот малце повеќе. Да. Сите успеавте битно да направите убави креации. Мајонезот од нула, голем подвиг, супер завршена работа, аплауз за вас. Честитки. Вторите тројца надпреварувачи може да пристапат Емилија, Лидија, Ана. Прво Емилија нека ни ја презентира руската повелема. Мојата руска одлучив денеска да ја направам со пржено конфирче, за да му даде малце контраст во текстура, да даде контраст на текстурата на руската салата. Супер. Само малку. Успеам да ја расечам на три. Опа. Следно, кога ќе сакате да направите таква презентација, ќе ви го позајмиме и овој Еве овака. оваа Пежо мелница. Одлично. Ето така. Сега ќе ја спуштам доле, камерата да не пречи. Супер презентација, ти благодариме. Ни кажа збор 2, Злате, нешто да прашаш? ја пробаме, па тука сме. Прв пат правам домашен мајонез, никогаш не сум пренесен љубител на мајонез, но супер искуство, ново искуство. Сакам јас да сум соочена со приготвување на нови работи кои што ми се непознати. При приготвувањето малце се бркав со времето. Сепак задоволна сум како испадна сето тоа на крај. Лидија, повели, донеси ја вашата презентација на твојата руска салата. Повелата. Ја направив малку во поголема количина, меѓутоа секогаш кај мене руската салата се прави во огромни количини и секогаш ја украсувам со лимун и со маслинки. Така да, како што се ја правам дома, така си ја направив и тука. Со крвна слика дома добри сте си. Малце холестерол покачан. Сигурно од руската ето. Веројатно. Благодарим. Ако во првата епизода успеав да го направам пинџерот како од кујната на баба, во втората епизода руската салата баш не ми успеа, заради тоа што прв пат во животот правам мајонез. На рака, со маталка. И ни остана Ана. Повели. Кажи ни збор 2 за твојата убава презентација. Мојата руска салата ја направив на мој начин. Во принцип, кога готвам, гледам да биде со помалку мрсно тоа што го готвам, помалку сол, тоа е мојот стил. И затоа мојата руска е на тој начин спремена. Меѓутоа ги има сите состојки. Максимално здрава руска салата. Така. На мој начин, да. Се проба треба тоа. Старите како викаат, сол се додава, не се вади. Да, тоа е моето правило кога готвам. Секогаш ставам помалку сол. Руската салата која што ја подготвив испадна на вистина превкусна, со оглед на тоа што прв пат во мојот живот правам руска салата со домашно подготвен мајонез. Благодариме. Благодариме. Ќе пробаме. Ајде. Директорот ти од крокетот прво стави за... Ми интересира крокетов дали е испружен. Беше на Ема. Ми се допаја. Да пробаме на Ана. Ајде да видим оваа здрава руска. Ево беше Ема, ја ќе дам
беше малку... Рече дам 49. Ми се допадна. Малку само да е покисела. Во ред, Емилија повели. Многу ми се допадна тоа рости, рушти, како сакаш, кажи го, компировиот крекет на дното. Многу ми се допадна. Многу влија и на текстурата и позабавна е самата салата како индивидуална со таков крекер долу, малку би рекол покисела да беше, ќе беше за мене идеална, максимално по едни речи ти дал за вкус, секоја чест, супер. Малку заглави при подготовката, меѓутоа идејата е на место, концептот ми се допаѓа, вредеше што помогнавме и што асистиравме, секоја чест. Јас да гледам само дека мене беше баш вкусно. Да. Вкусно беше, мада ја пратејќи во вас, мислам дека вие бевте меѓу првите што ја приготвивте, изгубивте време само на крокет, некој вака релативно вкусно све. Второ снимање, јас мислев дека ќе имам помалку, ама имав напротив повеќе трема од претходната емисија. Не знам зашто. Имав трема и пред снимањето, и за време на снимањето, и после снимањето. Ана, стварно фали сол, реално. Вака презентација е добра, вкусно, избалансирано, убава структура има самата салата. Технички, да, и се свиѓа, ми се допаѓа. Меѓутоа не сме на надпревар за здрава храна. Внимавај следен пат. Во кулинарството сол се знае точно колку идеално, отприлика 1% идеално солено нешто. Значи, може да се оди на тоа, може да се оди под, во зависно што се подготвува, меѓутоа едни се нашите преференции, друго е ова е шоу за гурмани, за кулинари. Имаме може и таков некој призвик за здрава храна, нека не те води тоа, иначе се останато, ја би рекол, е стварно на вау. Одлично. Вторава емисија сум презадоволна. Прв пат во живот правам домашен мајонез и излезе неверојатно вкусен. Му благодарам на нашиот шеф Филип, кој што многу ми помогна во подготовката на мајонезот. И не остана Ливија. Дали вие сами си ја гледате грешката во салатата напрото? Добро. Штом сте свесни за тоа, половина се простува. Јас сам би додал премногу труд за презентација непотребно и за мајонеза знаете. А на вкус мислам дека беше доволно сол, доволно киселост. Да, добро зачината. Избегнувајте тањир во тањир, сервирање. Секогаш руската би било, да кажеме, да кажам, подобро оценето сервирањето вака, бидејќи се покажува и техничката подготовка дека мајонезот е цврст, отколку ова што можеме да го наречеме супа на руска салата, вкусна е, меѓутоа е многу течен мајонезот и убаво кажа Злате, непотребно вие, ова е нефункционално. Во гостителството подметачот никојаш не се декорира и не се ставаат такви некои зеленчуци, црти, што цртат, што фарбаат некои се нови готвачи. Јас сум оној што сака да е чист, бел, убав тањир. Ќе се истакнеше многу повеќе руската и незиниот квалитет на техничка подготовка, која е сервирана така и секогаш, кој што каже и Сашо на шведските маси, руската салата била еден вид на, како да кажеме, како скулптура, врз која што после се декорирало све останато. Че тоа биле раскошни шведски маси. Имало и аспици, имало и розбив, аспици, руска салата, скулптура или некоја, да речеме, декоративно презентира, меѓутоа никогаш во чинија како супа. Еве, ќе го пофалам сервирањето на Ема, каде што компирот многу игра, бидејќи го има и во самата руска, а она не го потенцирала со еден компир крокет да го крстиме или компир рости, кој што супер вкус додава и интензивира руската. Искрено, од таа насока размислувате во иднина. Благодарам. А парадоксот е тоа што руската салата ми ја дуц дома.
Така да сега баш сум разочарана сама од себе, меѓутоа благодарам многу на судијата Филип, кој што многу ми помогна во тоа да научам како се прави мајонез рачно. Така да ова ќе си го, заради тоа што сум љубител на мајонезот, ќе си го правам дома од сега. Благодариме на сите. Генерално успешна епизода, успешен предизвик. Се надеваме дека и вие се чувствувате се по-опуштено во вашите станици, веќе ги навикнавте и алатките за работа и индукциите. Дали сум во право? Да. Може ли наплус да си даеме сите, да си даете вие за вас? Или е нормално? Да си се пофалите, бидејќи не е мала работа, ентузијасти во кујна, 35 минути да ни изнесат вакви креации. Се слагаш, Сашо? Слагам. Одлично. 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 Втора емисија и сум многу поопуштена, за разлика од првиот пат. За мене е многу голема победа што испаѓам пред камера. Никогаш не го очекував ова од мене дека јас некогаш ќе испаднам пред камера, меѓутоа еве дојдов, се надминав себе си, се победив себе си и многу сум горда на себе си. Мислам дека и дадовме на рускава доволно внимание. 18 варијанти видовме на една салата за која што сме мислели дека треба само да е она, што се вика рефусна. Али спектакл беа креациите. Мислам дека имавме онака баш секоја си го покажа карактерот, секоја на природочите си даде печат. И содена, и несодена, и кисела. Секоја си беше посебно приказна, мада ја мислам успешно приказна. Сите беа успешно направени, навремено направени, а вкусот ко вкус секојаш е различен кај луѓе. Од оваа епизода на 180 степени, ние од ФД Кулинарско училиште директно ќе порачаме до гледачите. Гответе храбро, не се плашите да сгрешите. Видовте како 18 надпреварувачи за прв пат направија домашен мајонез од нула. Имавме одлични 18 креации. Така да пораката нека биде гответе храбро, се гледаме во некој од следните епизоди. Поздрав и пријатен ден!